Ние пензионерите не можеме да се задоволиме. Скапо ни е за нас. Мали се пензиите, ми никако не можеме да отидеме на одмор. На времето одеше секоја година. Големи пензии имавме тога, плати уствари. Ја беше малку на раководни работи места, сега за никаде сме. Нашиот соговорник е еден од 70-те одсто од жителите на Истокот кои според истражувањата не можат да си дозволат летување. Тоа значи дека секој трет во регионот морето го гледа само на слики. Истражувањата покажале дека најголем процент на оние кои не можат да си дозволат 7 дена одмор се пензионери и невработени. Неможноста да се замине на одмор е јасен показател за нискиот стандард и слабота куповна моќ на населението од овој регион, но и од државата воопшто. На врвот на најсиромашни земји со 66,6 одсто од населението кое не може да си дозволи летување од земјите на Европската Унија е Романија, а веднаш зад неа е Хрватска со 62,8 одсто и Бугарија со 56,4 одсто. Во останатите земји од Европската Унија, процентот на граѓани кои за време на летото остануваат дома е околу 15, а само 8,2 одсто од швеѓаните не можат да си дозволат одмор, што е најнизок процент во цела Европа.